Се разбира, државнички ние никогаш не смееме да помислиме да разговараме за Делчев поинаку од како што ние го имаме во нашите души, во нашите срца, во нашите, на крајот, и перцепции за него. Затоа што тој е човек кој што се родил во Кукуш, во историско-географскиот простор Македонија. Живеел во тој османлиски период на тој простор, на македонскиот простор, се борел за член 23 од Берлинскиот конгрес, автономија на Македонија. Источната криза. И, да, и загинал. И загинал повторно, повторно загинал во селото Баница или сегашно Карие, да, во Македонија. Значи, целиот негов живот е посветен на Македонија. И затоа, а тоа што како културно наследство тој го има дадено на балканскиот простор, тоа важи и за Грците, да, и за Бугарите, за сите. Кукуш во Грција. Затоа реков, тој е на историјата. Тој е на историјата. Да, и тук тоа, дали тие ќе го слават, и тие напишале томови и томови книги за Делчев. Но кој? Македонскиот научен институт. Значи, пишувале томови, пишувале како што Снегаров пишува двотомна историја на Охридската архиепископија. Тоа го разбирам. Од Бугарите, да. И вистината за него ја кажува неговиот другар, поетот Јаворов. Точно, Пејо Јаворов, тоа е негов другар. И он за него кажува, и Бугарите само тоа да го прифатат, завршена е работа. Не сакат, не сакат.